Бербата на вишни во Карбинскиот регион е во полн ек. Оваа година производителите на вишна бараат откупната цена да биде 35 денари по килограм. Со цената би играле до 35 денари. Таа цена, значи, ние земјоделците може да се пофалиме дека може да размислуваме и за инвестиции, за ширење и за сѐ. Квалитетот е добар, но за разлика од минатата година, производителите сметаат дека годинава немаат многу ќар. Ако минатата година се береше 15 до 20 тони по хектар, оваа година е на пола, односно од 5 до 8 тони по хектар. Значи, оваа година не е многу за фалење за вишната. Општо за овоштарството е лошо, бидејќи имавме некои пролетни касни мразеви, каде што се намали родот, меѓутоа може да се пофалиме само со подобар квалитет. Проблемот со намалениот род на вишната оваа година се и климатските промени, но што во ваков случај? Што можам да кажам дека оваа тропска клима, не знам како да ја кажам, не е реална за овој дел, придонесе да се уништат насадите не само од вишна, туку општо овошните насади, ако што гледаме дека и полјоделството и градинарството тапка во место. А без наводнување не може да опстанува ниту еден насад, бидејќи има еден црв, значи жилогриз, кој што врши сушење, прегризување на кореновиот врат на растението, без разлика која овошка, и врши му сушење. Од производството на вишни во Карбинскиот регион егзистираат голем број на семејства. Овде ова овошје е застапено на површина од околу 600 хектари.